Екипите на Овчеполе и на Хоризонтот Турново распукаа со сите расположливи сили и ги наполнија мрежите на своите противници Карбинци, односно екипата на Спартмани. На двата натпревари падна 11 голови, додека на останатите средби се постигна 14 голови или севкупно ефикасно второ коло со 25 постигнати голови. Еве ги комплетните резултати од ова второ коло. Хоризонт Турново, Спартмани 4:1, Тиверија Раклиш 3:2, Детонит Малеш 3:2, Василево Брегалница Делчево 0:2, Работник Лозово Ќешиново 0:2 и Овчеполе Карбинци 6:0. Табела. Екипата на Хоризонт Турново и на Ќешиново го делат првото и второто место со по шест освоени бодови. Трето место тимот на Брегалница Делчево четири. Има повеќе екипи со три бода. Четврто, пето, шесто, седмо, осмо и девето место Овчеполе, Детонит, Малеш, Работник, Спартмани и Тиверија. Сите тие се со по три бода. 10-то место тимот на Карбинци со еден и последното, 11-тото и 12-тото место го делат екипите на Раклеш и Василево, кои досега немаат освоено бодови.